Како што ви е познато, во тек е седницата на Дипломатскиот совет на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на која што се разгледува извештајот за напредокот на нашата земја кон членство во Европската Унија за 2011 година. Бидејќи седницата е уште во тек, дозволете ми да ги сумирам досегашните дискусии, досегашниот тек на расправата. Значи, Дипломатскиот совет изразува длабоко несогласување и загриженост во врска со изостанувањето на придавката македонски во именувањето на нашиот јазик. Се игнорира едно или еден од клучните атрибути со кои се идентификува една нација. Но да потсетам, ова не е нов факт. Придавката македонски во смисла на јазик и нација престана да се употребува во извештаите на Европската комисија откако ВМРО-ДПМНЕ е на власт. Ние укажувавме на овие состојби, но изостана било каква реакција од страна на владата и било каква дипломатска акција за враќање на придавката таму каде што е место. Дипломатскиот совет очекува, односно оценува, Дипломатскиот совет оценува дека членството во Европската Унија и во НАТО и натаму останува најстратешкиот влог во иднината на Република Македонија. Кон остварувањето на овие цели, според наша проценка, се оди со забавено темпо, со намален интензитет. Три години поред Република Македонија не добива датум за преговори за членство во Европската Унија, додека останатите земји во регионот напредуваат. Хрватска ќе стане член, Црна Гора очекува датум за преговори, а Србија статус. Македонија од лидер во регионот останува губитник. Спорот со Грција, спорот за името, е сериозна пречка за нашите европски и евроатлантски интегративни процеси. Се разбира, ние не смееме да го прифатиме тоа како изговор за изостанување или уназадување на реформите и за отклонување на слабостите. Недозволиво е владата на Република Македонија, наместо да понуди јасен план за тоа како да се надминат слабостите што се нотирани и во овој извештај, и тоа со многу сериозен речник, да очекува развивање на антиевропско расположение во земјата и да се закрива зад него. И на самиот крај, и како опозициска партија, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е подготвен да даде целосен придонес за отклонување на пречките на патот кон остварувањето на нашите стратешки цели. Ќе ги поддржиме сите оние текови, сите оние постапки, сите оние акции кои што водат кон забрзување на нашето членство во Европската Унија, а жестоко ќе се бориме против оние политики кои што не оддалечуваат од Европската Унија. Јас сум еден од основачите на Социјалдемократскиот сојуз и имам обврска да придонесам за унапредување на социјалдемократијата, но пред се имам обврска да работам за интересите на својата држава. Впрочем, тоа сум го правила во изминатите години, а сега ќе продолжам да го правам, бидејќи, како што знаете, алармот е вклучен.